Штипската клиничка болница е меѓу единствените клинички центри во регионот и државата, кај која во време на пандемија ставката за исплата на прекувремени одработени работни сати е ликвидна. На кој начин ова се реализира? Секој оној прекувремен сат, секој оној повик, секој оној додаток на плата кој што е предвиден согласно законот од, да кажеме, 1 јануари 2018 до ден денешен е исплатен до денар на сите вработени. Така да, не се ни судруваме сега веќе со барања за исплата на она што вработените кои изработиле не било платено. Кога корона кризата ги празни сметките, менаџментот успева навремено да ги исплати прекувремените работни часови. Како? Има формирано комисија за контрола на платата и таа е онаа која што го контролира секој месец распоредот на сестрите, болничарите и така натаму, и која што со кадарот кој што се има го прави оптималниот распоред, а се со цел намалување на бројот на прекувремените сати. Сепак помошта од државните надлежни институции не е исклучена. Ние имаме договорен надоместок од Фондот за здравствено осигурување, кој што е фиксен и кој што се дава на 12 рати и останатиот дел влегуваат и нашите сопствени средства кои што ние ги прибираме. И покрај кризниот период, планови за натамошен развој во квалитативна смисла се во нацрт верзија и се однесуваат на набавка на нова опрема, проширување на веќе постоечките јавни набавки, проширување на бројот на вработените кои што имаме во план и ни се одобрени за идната година да ги приеме. Околу 500 вработени, од кои 80% е медицински, а остатокот административно-технички персонал, за сега немаат проблеми со навремената исплата како на плати, така и на прекувремено одработени часови. Раководството прави напори ова темпо да го одржи и за следниот период.